Од денес започна пријавувањето на ризичните групи за вакцина против грип. Набавени се вкупно 40.000 бесплатни вакцини за пет категории граѓани кои се сметаат за ризични. Тоа се стари лица над 65 години, лица со хронични заболувања, здравствени работници, бремени жени и децата на возраст од 6 месеци до 5 години. Сите граѓани кои припаѓаат на една од овие ризични групи за вакцина треба да се најават на порталот vakcinacija.mk. Согласно распоредот предвиден во планот за вакцинација, по пат на СМС, пријавените ќе добијат информација за точниот датум и час кога треба да се вакцинираат на пунктот кој го избрале при регистрацијата. Иако во дел од државата во регионот со вакцинација против грип се започна уште на почетокот на октомври, од ресорното министерство се настав дека за вакцина никогаш не е доцна. Не е доцна. Граѓаните да се вакцинираат против грип во ноември или декември. Бидејќи согласно епидемиолошките податоци, оваа болест во последните десетина сезони го достигнува пикот кон крајот на месец февруари. Информираат од Министерството за здравство. Инаку, вакцината против грип не штити од COVID-19, но истата е многу значена во услови на пандемија и влијанието на здравствениот систем.